Странично е тоа што го слушаме за Виница, тоа што го слушаме дека 6-7 милијади ваши сограѓани, наместо и днината и лево да се барат во Македонија, таа да се наоѓаат во Италија, како аргати во земјоделието. Уште потрагично е фактот што го слушнавме кога бевме на трибината во Куманово, каде што исто толку кумановци, исто во најмалите години од животот, глава да секој ден носат во торба во Ирак и во Афганистан, повторно, затоа што сакаат да се најдат леп за своето семејство. И токму затоа сме дојдени тука за да порачаме дека има излез за Македонија. Има излез кој што не се вика Италија, има излез кој што не се вика ниту Ирак, ниту Афганистан, има излез што не се вика емиграција. Излез се вика глас за Либерално-демократската партија. За жал, приоритетот на владата на Република Македонија не е европската интеграција. За жал, приоритетот на владата на Република Македонија не е побрзо да ја видиме Македонија во Европа. Имено, да беше такво нешто, немаше да видиме како ни доаѓаат од Европа и не подсетуваат дека треба да се вратиме на европската патека. Покрај тоа, сакам да ви кажам дека институциите кои што се поврзани со европската интеграција во Македонија се комплетно разорени. Нашата либерална филозофија, нашата либерална концепција смета дека треба се намали улогата на државата. Дека државата многу троши, дека тоа треба да се намали, бидејќи за да троши, таа треба да земе од граѓаните, преку даноци, преку такси, преку казни, и потоа ги дели на начин на кој таа сака. Но начинот на кој овиот преродбата го дела тоа што го земаат од граѓаните, очигледно не дава резултат. И не може да даде резултат, затоа што од канцеларијата во Скопје не може да знаат што е потребно или што е можно да се прави во Виница или во други места во Македонија. Ние новие избори ќе бараме доверба за да ја смениме таквата политика. Такво трошење кое не дава резултати мора да прекине. Во тие трошења некои гледаат и бенефити за себе. Например, владата има убава мерка. Троши 100 милиони евра као стимулации за земјоделството. Но само оваа година, во однос на претходната, од граѓаните зела 400 милиони евра повеќе за да даде 100 милиони евра на земјоделците. Другите 300 ги нема. Македонија има излез. Излезот е во програмата која што го нудиме. Ви благодарам. Во нормална држава, кога се оди на избори, се оди со конкретна платформа, каде што тој што стои позади неа, во разговор со граѓаните ја промовира, дава своје ветување во кое што го вложува својот досегашен труд, кредибилитет и на тој начин се водат работите во една нормална демократска држава. Кај на за жал не е така. 6 месеци секој ден се бараат изборите од едниот и од другиот, по два пати дневно. Идејата за скратување на министрите во владата. Македонија денес е шампион во Европа само по една работа. По број на министри. И да знаете, да се гордеете со тој факт,
Па, ако сме нешто први во светот, во Европа, тоа е. Кога ќе ме прашат, вие Македонија, пошто сте најдобри во Европа? Па имаме најголем број министри. 22 министри имаме. Најмногу во Европа. И тварно, ако помислиш што, Груевски да го оставиш уште 4 години на власт? Не дай Боже. Бранко Црнковски да го вратиш за премиер уште 4 години на власт? Не дай Боже. И стварно, многу луѓе ќе си кажат, не одам на избори. Зашто да одам? Груевски уште еднаш да го востоличаме. Црвенковски уште еднаш да го вратам. Нема да одам. И тоа им е целта. Таква атмосфера сакаат во државата да создадат,